8 припадници на македонските полициски специјалци загинаа во полициската акција во Кумановската дива населба. По план не во беа погребани 32-годишниот Жарко Кузмановски од Брвеница, 28-годишниот Нина Серафимовски од гостиварското село Зубовце и 32-годишниот полицаец Сашо Самојловски од Тетово. Утринава на скопските клиники од задобените повреди почина Горан Илиевски од Гостивар. Меѓу загинатите се и Самедин Османи од Скопско Студеничани и Бобан Ивановик од Штип. Не постојат зборови што ќе опишат нашата болка и неверување по трагичната вест дека прерано згасна твојот млад живот. Никој од нас не може да прифати суровата вистина дека не си повеќе со нас. Иако само 2 години беше дел од нашата единица, го доби нашето почитување бидејќи беше исклучително способен и со висока професионалност ги извршуваше најсложените задачи. Беше нашата иднина. Го имаше жарот и ентузијазмот да ја минеш и на тешката обука, да се соочи со предизвиците кои се делот нашето секојдневно работење. За кратко време успеа да ја стекнеш нашата доверба, токму поради мотивираноста која секојдневно ја покажуваше. Другарите и колегите чувствуваме неизмерна тага и болка, бидејќи те нема повеќе меѓу нас, но и револт поради тоа што на подмолнен начин беше посегнато по твојот млад живот. Иако беше со нас кратко време, ти покажа дека не времето, туку телата се аманет кој ќе се пренесуваат на идните генерации. Во овие тажни моменти, кога се простуваме од тебе, заедно со твоите најмили, петуваме дека вечно ќе се сеќаваме на тебе и ќе останеш пример на храброст и пожртвуваност. Нека ти е вечна слава, почивај во мир и спокој. Сашо Самојловски од Тетово со црковни државни почести беше погребан на градските гробишта во Тетово. Оган! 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 Закочи! Погребната поворка во која учествува министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, директорот на УБК Сашо Мијалков и директорот на УБК Митко Чавков и припадници на специјални единици започна од домот на Самојловски, а пред да биде погребан, беше извршен опело, со која чина начествуваше митрополитот на Тетовско-Гостиварската епархија господин Јосиф. Тагата и болката беше голема кај роднините и пријателите на Сашо, кој беше припадник на специјалната единица Тигри. Тој во петок од навечер бил повикан да учествува во полициската акција во Кумановската дива населба. Во овие тажни моменти, кога се простуваме од тебе, заедно со твоите најмили, единствена утеха е дека вечно ќе се сеќаваме на тебе и ќе останеш како пример за вистински професионалец, пожртвуван сопруг и татко. Секоја со голема респект се сеќаваме на твоите залагања за стручно и професионално извршување на работните задачи, зашто даваше несебичен придонес и зашто го даде и својот живот. Веруваме дека твоето дело ќе остане пример и ќе биде гордост за сите наши. Полицајецот Сашо Самојловски, кој како бранител учествуваше во војниот конфликт во 2001 година, беше женет и татко на 2 деца. Кога помислија дека и последното ништо умре, надешта, денеска семејството Ристовски од Сиричино почувствува дека ако не дојде она што е нивно, тогаш некој чува нешто поубаво за нив. Денес на ширината каде постоеше некогашната куќа која цели 6 месеци сведочеше за нивната несреќа, беа поставени темелите на новата куќа. Најголемата заслуга за тоа што надешта и насмевките на лицето на семејството Ристовски се вратија му припаѓа на Илија Јовановиќ, претседател на невладината организација Градиме иднина. Пака, Сонја, пред се благодарам на тебе, Кис, кој најмногу ме подржава, пред се и ти, Александр, кој ја потикнавте ова работа, со твоето јавување Илија во Сиричино, Илија во Сиричино, јас Сонја реков полека, стрпи се, ќе биде, ќе почнеме. Значи, овие се првите почетни фази кои се копате. Мелиде, пола донација е обезбедена од 2 палети цигли, 10 палети, односно 2 палети цемент, се уште ни е потребно тип 3 палети цемент. Во една палета има 40 врејки, потребни се уште 1000 блока, 1000 блока се обезбедени веќе, но уште 1000 блока ни се потребни за
целосно да ја фишинираме куќата, да се изгради, да има две детски соби, да има дневен престој, да имат ходник и санитарен чвор. Тоа е потребно за ова семејство. Куќата ќе биде од 85 квадрати. Апелирам до сите компании, до сите граѓани, стварно да ги отворат срцата, да бидат хумани, затоа што и јас сум веќе хуман, значи тука сум веќе неколку дена во подготовките и во копањето на темелите. Не ми представува да сум хуман и обичен работник, јас се гледам цел живот како обичен граѓанин и работник, а не председател. Така да горд сум ова денеска што го направив, затоа што ова ми е прва куќа од мојата хуманитарна акција и овој проект да се санират и реновират куќи. Ние и понатака продолжуваме, но малце бев разочаран од мештаните што се селото Сиричино, кој никој не ја покажа хуманоста, никој не дојде да помогне дали треба да се копа или да се вршат некои други работи. Тоа не ми представува проблем денеска и што копав и што ја вршев таа работа. Ми исполнува затоа што и пред тоа ова го работев. Но нека им служи на чест, јас и понатака кажав дека со вашата иницијатива, што ти, Александар, најмногу ме притискавте да ова се започне. Еве, се започна, вроди со плод. Не, очеков од тие 1200 компании да се најава докај 10-15, за жалот тие 200-те најуспешни компании што се во градежниство, односно што се бават со градежни работи, високи и ниско градби кои ги градат стамбени згради и мини куики. Очекував од нив најмногу, но немаше никаков слух и јас, ајде викам една недела ќе ја оставам работата. По една недела веднаш почнав да досегам да звонам тамо каде што праќав писма, благодарение на две компании кои ни излегува во пресред, односно три кои ни излегува во пресред, четири врати ќе им направат. Донаторот е од Крушево, а другите две донации се од градот Тетово, но се анонимни, не сака да се истакнат со име, затоа што они често пати ја покажували на други места хуманоста и понатака ќе продолжат да не помагат и подржуваат. И сум горд, ете тие две фирми што ја покажа, но тоа без никаков проблем. Донаторите се албанци, што и најмногу од нив очеков дека ќе ја покажат хуманоста, затоа што ги знам луѓето и имам искуство веќе 13 години. Апелирам до сите компании, до сите граѓани, до сите жители, без разлика дали се албанци, роми, турци, власи, апелирам до градоначалничката Теута Арифи да се приклучи во оваа акција, во овој проект, да се помагат не само македонци, албанци, роми, турци и така натака, кој треба. Значи, исто апелирам до сите граѓани, до сите жители. Животот е многу краток. Помагајте се, почитувајте се, сакајте се, држете се еден со друг. Тоа ќе ни остане затоа што сите сме на овој, во овој свет и во овој живот сме гости. Затоа што денеска не има, утре не нема. Искрено да ви кажам, јас сум горд ова што сам го потикнав. Значи, без ничија помош, дадов се од себе. Значи, околу 100 евра се потрошив лично мои средства, горива, патарини, ниту пак патарини ме ослободија, ниту гориво помогна. Значи, јас двојам од устата на моето семејство за да им помогнам. Не се откажувам. Тешко е, напорно е, цел пат плачејки навака го поминав и ден, вчера што се случи тоа во Куманово, плюс и нив ги прежалив, се молев на Господ, нека ме чува, нека ми дава здравје да продолжам со ова. Сите кои сака да се вклучат во оваа акција, кои се потребни градежни работници да помогнат во електрика, во зидење и ред други работи, апелирам да се вклучат во оваа акција. Бројот е 078 717905. На тој број може да ми се јава, да ми исконтактира, да се координираме и организираме во најскоро време да им се направи куќата, да имат свој покрив на глава, детски две соби, спална соба, дневен престој со кујна, терпезарија, санитарен чвор, колку едно семејство да функционира. И значи, компаниите и граѓаните може да се вклучат во акцијата на 070 077 и 075 143 999. Со еден повик може да донираат 100 денара плюс ДДВ, да ја покажат својата хуманост, со еден повик да донираат 100 денара, да ги платиме мајсторите за работна рака, да се изфинишира целата куќа и во најскоро време, за месец, месец и пол, два, да се всели семејството Ристовски, да продолжиме понатака да помагаме на други семејства. Апелирам до сите тетови, отворете ги срцата, бидете хумани, немојте да бидете алчни, да бидете злонамерни едни кон други, затоа што јас тоа до ден денеска го доживувам и тоа најмногу ме револтира. Голтам, го надминувам и продолжувам со крената клава да им помогнам на сите семејства. Сонја, како се чувствувате? Бебе, ја денеска недела, ние на овој ден, јас и сопругот и моите три деца, многу сме радосни, пресречни, што еве се започна и нашата куќа, темелите денеска ги поставуваме и од радост многу сме сречни.
благодарност, што се вика, на свите хумани луѓе, а највеќе се заблагодаруваме на Илија Јовановиќ, председателот на градина Иднина. Мислим дека он да не беше, мислим пак че немаше ништо да се започне. Он многу се бори и до крај ќе се бори за да ни помогне, да се изгради. Многу, многу сме пресречни. Илија, тука сме сите ние заедно, ја имате апсолутно максимално нашата медиумска поддршка и понатака и се надевам дека следното наше гледање ќе биде како гости во вашата нова куќа, тука во Селечина. Еве ми е да се заблагодарим и на телевизија КИС, многу сме благодарни и вие што ни помогнавте до крај да ни помогнете. Тука сме во секое време, ви благодарам. Да, благодарам многу, ако може да кажам, и уште ако може, ако има многу хумани луѓе, ни треба уште цимент за градба, цигле, нешто, што може да се помогне. Кој колку може? Па здравје Боже, ако може ми една пролена лето да се вселиме во нашиот дом. Не е тешко да се откажете од вашето пладневно кафе со вашите пријатели, викнете ги дома наместо тоа да го направите некаде надвор, за да еве семејство Туристовски во Сиричино повторно живее во нивниот дом. Благодарам уште еднаш, ви посакувам многу успех понатаму и се надам дека, како што кажав, следниот пат ќе дојдеме на кафе во вашиот дом. Благодарам, дај Боже, ние многу се радуваме. Припадничките на понежниот пол од цела Македонија вчера по 23-ти пат се обединија во кулинарството, се дружеа меѓусебно и се забавуваа. На манифестацијата Републичка вешта жена, 19 надпреварувачки и 5 гран-при со беспрекорно декорирани трпези и вкусни јадења предизвикаа воодушевување кај жирито и кај многобројната публика во манастирскиот ресторан во Лешок. Невестинска маса, снежна идила, патот кон успехот, современ брак беа дел од темите на кои работеа вештите раце на надпреварувачките. Во силна конкуренција епитетот вешта жена за 2015 година за Македонија го понесе кумановката Габриела Петрович, која ги освои гласовите на жирито и публиката со својата маса на тема пролетна идила. Главно јадење мексиканско ќофте и торта, чоколешник торта. Супер, одлично. Втора наградена беше Весна Талевска од Прилеп, додека третото место го освои Јасмина Ракосовска од Битола. Во посебна категорија Гран При, најуспешна беше русинката која живее во Тетово, Маргарита Јакимовска, со масата Носталгија. Па видев со масата под име Носталгија, што ми подсеќа на мојата држава од кај сум родом. И мило, многу ми е мило што победив. Денеска посебен ден за мене и за мојата држава, се слави 70 години победа на фашизмот и ја донесов некоја победа своја. Републичката вешта жена на едно место ги собра жените од 16 градови од Македонија, како и гости од Швајцарија, Бугарија и од Германија. Секоја година оваа манифестација е се помасовна и поинтересна. Републичката вешта жена од година на година ги поминува своите граници на размислување на жените, затоа што секогаш викаме дека е аматерски надпревар, меѓутоа кои ќе се соберат од сите градови, како сега што ги има овие 24 маси, сепак е празник за очи, меѓутоа за Тетово и за Тетовскиот крај и за објектите кои живеат во овој дел, оставаме еден голем белег. Дека центарот на вешта жена е во Тетово и се она што го прават вештите жени, не само над преварот, хуманитарни акции, се она што треба да го направиме да денот ни биде поубав и повесел, се надевам дека ќе се најдат и полно други здруженија што нема да се занимаваат со негативните работи, него ќе откриват позитивната работа кај секоја жена. Затоа што ако е во семејството мажот главата на семејството, жената е вратот и како она ќе го врти, така ќе иде и главата на да кажеме на домакинот. Една друга голема благодарност до Радио Телевизија КИС. Ние оваа година правиме 23 години од постоење. Од сега се подготвуваме за јубиларното 25 години, зашто мислам дека откако почнаме па до сега, без прекин,
вашето следење ни заслужува посебно внимание преку етерот, не само за телевизија КИС и за останатите телевизии. Преку камерите сите ќе видат што е оно што го припремиле вештите жени, а програмата ќе биде малку поразлична, а вие тоа ќе го доловите и ќе видат дека секоја година вешта жена се труди да биде поинаква. Значи, да не остане во сеќавање, вешта жена е едно тисто, никогаш не е исто. Ни храната, ни жените, ни начинот на организација и начинот на презентација. Значи, преварувачките се од 16 града, со тоа што Битола и Прилеп имаат по две надпреварувачки, затоа што според нашите пропозиции надпреварувачка, ако има над 225 бода на обштинскиот надпревар, го обезбедува присуството на републичкиот. За Гран-при имаме 5 надпреварувачки, од кои нашата од Тетово добива сребрен бронзен медаљон, значи трета година, последна година како учесник, додека надпреварувачката од Струбица, Магдалена Мавкова, таа е, значи, завршила за бронзен, сега веќе влегува за сребрен медаљон 3 години, оваа година е прва во тој дел, и континуитетот за да задржиш една голема маса на жени во Македонија да ве следат, за мене е тоа прво лично задоволство и сатисфакција, затоа што тие те прифаќаа таква каква што си, а и ти ги прифаќаш и пробаш да ги промениш онака како што мислиш. Па до сега солидно успеваме за тоа. За веселата атмосфера на републичката вешта жена се погрижи тетовскиот маестро бенд. Сите надпреварувачки добија дипломи и подароци, а признанија беа доделени на долгогодишните учеснички. За посетителите на манифестацијата беше организирана лотарија, како и секогаш медиумски покровители беа радио и телевизија КИС. Нечистотијата, аерозагаденоста, лошото водоснабдување, невработеноста се меѓу најголемите проблеми кои на тетовци им оневозможуваат да имаат убав и квалитетен живот. И покрај тоа што со децении живеат во градот под шара, тетовци сметаат дека тоа има многу недостатоци на кои треба да се работи во насока на нивно одстранување. Што му недостасува на градот Тетово како Тетово и на граѓаните на Тетово воопшто? Што не му достасува све. Све не знам каде да почнем. Така да, посебно овие спортските објекти, што се најважни за владината, тие ги немам. Ова чистачо мало треба поинако. Проблеми секогаш има и во секоја држава. Еве, како се гледа Тетово, само дали може да се ослободи мало место, да дишамо чист ваздух. Што не фали? Ама што не фали? Све што фали. Што, например? Например, без работа, без... Што да ти кажем? Уважно е работата. Ако нема работа, нема ништа. Тоа е тоа. Мислите, повеќе вработувања се потребни? Потребно, тоа е највише работување. На градот се во фале. Што? Конкретно. Прво, вода нема. Друго, да е прлав град у Македонија Тетова. Да ти кажам, највише мене ми смета нечистотијата. Тетово е еден од, можем да кажам, во Македонија најнечист град. Јаке што живеем тамо, тоа е катастрофа, значи. Ај ке да прошеташ, овде га може у центаров емаце, почисто ова тоа. А друго, возилова, гужба на возилата, нема паркинг плацови. Значи, треба паркинзи да се направе, некој ред да се направе. А идемо со деца се, малечки. Едва негде можемо одека по главна улица, па има тротуар, иначе на друго место. Тешко да се помине. Нема кај да возиш количката, си се паркирани колите на тротуар. И нема кај да помине со количката најпрво. Тоа е и прљаво што е многу. Ние живеме во блок 70. Таму не се сечам некој да дошле да покосиле тревата. Никош, а ѓубрето особито никош не е ни собрано. Што не му фали? Прво од хигиената, после да понатаму.
Мене на овие години ништо не ми треба. Малу почист за градот. Друго не, само да е почист градот. Тетово е град без кино, има малку зелени површини за прошетки рекреација, недостигаат и реквизити за забава на деца на отворено. Листата на работи кои му недостасуваат на градот е подолга, коментираат тетовци. За решавање на проблемите неопходни се заложбите на општинските власти во соработка со централните, но и секако активно вклучување на населението. Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди и со периоди на локален дожд. Утринските температури се движе од 6 до 13 степени, а дневните од 18 до 24 степени. За утре метеоролозите прогнозираат променливо облачно време со локален дожд, особено предпладне. Ќе дува умерен до засилен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од 7 до 14 степени, а дневните од 15 до 21 степени.